Македонските компании кои работат со нафтени деривати да ја искористат ситуацијата во Србија и да се обидат да освојат дел од пазарот, порача вице-премиерот Иван Стоилковиќ по потпишувањето на меморандумот за економска соработка со колешката од Србија Адријана Месаровиќ. Во овој момент во соседна Србија, која е пети економски партнер на Македонија со годишна стоковна размена од околу 1,2 милијарди долари, поради случувањата во нафтената индустрија на Србија која остана без сурова руска нафта, се отвара простор за македонските фирми. Се надам дека македонските компании ќе најдат своји интереси и ќе се снајдат добро во моменталната состојба да пласираат и тие тоа што може да пласираат на пазарот на Србија, бидејќи пазарот на Србија е отворен пазар, поготово во овој момент кога станува збор за нафта и нафтени деривати. Дополнително, нашите компании ќе станат поконкурентни откако ќе се пушти во употреба продуктоводот Солун Скопје, преку кој ќе се транспортираат нафтени деривати до рафинеријата Окта во Миладиновци. Стартот на работата на овој продуктовод се очекува до крајот на годинава. Стоилковиќ истакна дека за ова разговарал со колешката Месаровиќ, но разговарале и за тоа зелениот картон за возилата да важи и за двете земји, што се однесува пак до големиот проблем со тесното грло за транспорт на луѓе и стоки преку граничниот премин Табановце, каде што има многу често чекање, најави дека ќе се реши и тој проблем. Она што е последен договор на нивото на Министерството за внатрешни работи, тоа е дека ќе и двете држави се согласија да пристапат кон проширување на граничните премини, со правење на условно кажано поголем простор за премин и на патнички и на товарни возила, на тој начин да се олесни протокот и на стоки и на услуги, но и на протокот на граѓаните кои посебно во лесните месеци поминуваат из Македонија транзитот. Стоилковиќ очекува трговската размена меѓу двете земји да порасне на 1,5 милијарда долари, но се надева и на пораст до 2 милијарди. Неговата српска колешка пак најави дека сакаат да ги поддржат малите и средни компании за настап на трети пазари, а ги повика македонските фирми да отворат погони во Србија. Mi imamo jedan poseban interes da privlačimo dodatno naše prijatelje iz Severne Makedonije kao investitor, imajući u vidu da na taj način, a izvozeći iz Srbije, mogu da koriste sporazume koje Srbija ima, recimo sa Narodnom Republikom Kinom, Egiptom, Emiratima, i da na taj način sa svojim kvalitetnim proizvodima, proizvodeći u Srbiji preko 51% dospeju na velika tržišта koje Srbija ima. Македонија во периодот јануари-септември 2025 имаше дефицит во трговската размена со Србија од 252 милиони долари.